Како премиер, значи пак бидејќи тоа е сепак најинтересниот дел, да речеме, за вас што сакаме да го знаеме. Пример, доаѓа, не знам, 11, 12, кога легнува премиер во Македонија, пример, еден, два? Јас сум поразличен од сите други. Овој пред мене беше 24/7 катастрофа. Добро, добро. Јас сум поразличен. Во недела не работам. Во недела сум. Значи не се работи, се полнат батерии, а? Со децата, со моторот мој, со пријателите. Добро. Во недела сум слободен. Ама јас сум вака, како да кажам, азилант во Скопје. Аха, добро, добро. Јас живеам во Струмица. Така. Сопругата, децата ми се во Струмица, живеам во понеделник до петок сте во Скопје. Обично викенд си одам дома, не можам секој викенд, но кога можам, секој пат сум дома. Так. Значи петок вечерта, веќе пред полноќ, шибам за Струмица. Так, так, так. А еве вторник, просечен вторник, се враќам. Како премиер, кога? Сабајле, у 8:30 сум на работа. Добро. Тогаш почнува администрацијата на работа. Тука сум цел ден на работа, дали имаме теренски активности, посета институции или состаноци или слично, обично пред полноќ си одам. Така. И ако одам порано, што ќе правам? Значи, сам сум во куќата премиерска. Буквално сам? Сам. Значи, јас сум сам. Чекај, нема послуга, нешто, не знам како. Има две госпоѓи кои што работат до 16 часот работат. А, така. Да, веројатно оние ја средуваат куќата од сабајле, јас кога излегувам на работа, им кажувам. Вие не ги гледате ни ништо. Добро утро само им кажувам на жените. И добро утро, како сте, претседателе? Добро, вие добри ли сте, дечки? Добри сме и така. Кога се враќам веќе, они не се тука вечер. Е, добро, а ако сте гладен нешто, не знам. Фрижидерот е тука, како има фрижидерот секој пат. Да. Паштета, мама, сирење. Значи се снаоѓате вака со. Како не, тама работа. Не ми е прв пат да сум така во Скопје, студент сум бил во Скопје. А, така? Добро, добро. Добро. Океј. Еве, пример, кое ви е омилено доцно јадење? На пример, еве, јас лично си сакам пржени лепчиња многу касно да јадам. Знам дека не треба и не е здраво, ама ми е кејф. Е, пример, вас кое ви е кејф така? Кој ти ги пржи лепчиња? Сам. Алал да ти е. Значи, тоа е, јас сакам во жаре, ама не знам да ги испржам. Е, шо е решението? Шането кое е? Фрижидерот. Аха. Обично имате виршли, добро, имате паштета, имате салама. Најосновно, внатре, значи, тоа е. Мајонез, имате тоа. И се вади тоа, нормално, лепчето сечете, ако има млеко и млеко ставате, чајче некој пат ќе си ставите и готово. И обично тоа е проблемот, оти ќе се натумкаме вечер пред јадење и ќе си легнеме. Е, така. А би било убаво последниот оброк да биде 7-8 сат. Тоа би било подобро за сите, но така функционира. Во некои други професии? Во владата е полесно, обично не доручкувам, сабајле е кафето. Аха. Обично, ручек е некаде на пладне 3-4 сат, некој пати го скокаме и нема ручек, кој е динамичен денот. И добро, што се јаде во автомобил, пример? Кога патувам во автомобил, така Димитров кажуваше кога беше во емисија, дека нонстоп јаде во автомобил. Кога патуваме, да, по државата, кога сме дури во Скопје, на две-три места, сендвич се прави во колата. И окей, па, сите сме од крв и месо, нормално, не е ништо страшно. А, владата има убав ресторант. Внатре доаѓаат и граѓаните. Доаѓаат сите. Доаѓаат и сите. Сега, ако имаш аспирации за премиерското место, така, така. Кажи, ќе те запознаам, ќе видиш како е, но доаѓале луѓе. Видете, јас немам, ама беше овде еден што има, да ви кажам, пред некое време.